Долготрајната зимска суша без врнежи од дожд и снег секна дел од изворите на Осоговските планини. Поедини чешми кои имаа вода и во летниот период, сега или се целосно пресушени или нивната издашност е сведена на минимум. Ваквата хидролошка состојба сигурно негативно ќе се одрази и на водотеците и врз полнењето на акумулациите Калиманци и Градче. Земјоделските стручњаци проценуваат дека отсуството на влага во почвата уште сега има негативно влијание врз есенските посеви. Магливото време создава наслаги од слана, кои не се благопријатни за житариците и овошките. Таа дополнителни проблеми им создава и на раноградинарските и оранжериските производители, бидејќи ја успорува вегетацијата на културите, а ги зголемува трошоците за загревање. Маглата го отежнува и функционирањето на граѓаните, особено во извршувањето на нивните секојдневни обврски. Особено во неповолна ситуација се возачите и на сите, на некои работата им е поврзана со транспорт. Малку дожд се најавува деновиве, но позначителна промена на временската ситуација синоптичарите прогнозираат во текот на февруари, кога би требало конечно да го видиме првиот снег во 2014.